Pozdrav od prekrasan restoran Kumanovo spa, lokacija Kumanovska banja. Dragi moji Kumanovci i Kumanovke, se menjamo malo mjesta, se smo na drugom mjestu u sklop na ovaj ubav restoran, ali emisija za Kumanovo se teče s intenzitet. Polak idemo na kudje 100. jubilejnu emisiju, ali to je o tom potom u drugu priliku. Danaska naš i vaš gost je jedna stvarno golema rukometna ženska legenda na Kumanovo, žena koja je dala mnogo za razvoj na rukomet, za popularizaciju, a to je Risimka Tričković. Risimka, zdravo, živo, kako si? Dobar dan, dobro. Pozdrav svite. Sada te prašam, imaš jedno neobično ime, Risimka. Ne sam čuje mnogo da ima takvi ljudi u Kumanovu s takvo ime, ali je te čelikom ti gada je to ime. Da, pa to je porano, imala sam neku babu, pa kao da ide, da se nese gubi kolenija i da bile mi Risimka ime. I mene mi bi još i bilo porano čudno ime Risimka. I svi nam pršuje čudno ime koje idu po doktor ili vodilo. Kaži mi, koliko ste braći i sestri u familiji? 4 sestri i 1 brat smo. Evo ovu priliku da ih kažemo, svi te po ime, koji su ti, sestra i brat? Sestra mi Pravda, ona je najstara, pa Jagoda. Pa sestra mi Nevenka, ona je počinata, pa ja i brat mi Stamen. Stamen, da. Stamen je poznato ime i on je bio izgleda sportista? Ne, on kako kelner boteše i prodavač. Ajmo se jedan drug Stamen, dobro. Stamen, to je bešte član uprave. Član uprave je bio, e tako da. Mi ga vika smo Slezenke, uvek nosi je mašnu. Aha. Sada te prašam, ti si rodena, odnosno izrasnala si u Sokolanu, pogledam djel od život si ga prošla tamo, mnogo ovih uspomeni imaš, dragi spomeni, to je svige kažuje koji dovalja, ali evo ti da mi kažeš na početak, gdje si tačno baš tu je Sokolanu rasnala? Ja nad Sokolanu imamo kuću, živjeli smo, od 13 godine ja sve sam u Sokolanu. Imala je stara ekipa, nosili smo topke, trčali smo po igralište, pa i ulegli smo i u kupatilo da pijemo vodu, oni se banja, pa gi trljamo grb. To je bilo mnogo ubavo. Tu je bio u Sokolanu čuveni Kosta. Kosta, da, i baba Slavka, da. Kosta dojde drugi dan. Božo Dijanović. Božo, da. Kosta ni prašte čajevi babata, čajevi pili smo. Što ga pamliš Kosta i Slavka? On je bio mnogo dobar, uvijek kada je bilo kiša ovoj, uvijek mi kaje, ajde djeca, ulegnete unutra, će pijete čaj, će posjedite, pa će iskočite pa da se igrate. Градежната фирма Катин Градба продолжува со презентација на изградените капитални објекти, овој пат на територијата на Скопскиот регион. Изминатите две години го изградиле зелениот кров на ГТЦ, како и станбен објект во непосредна близина на универзалната сала. На Козјак, во близина на Националниот парк Јасен, го направија најубавиот ресторан во земјава. Годинава со нивните партнери ја започнаа изградбата на станбениот објект во центар, во близина на Олимпискиот базен. Фирмата Катин Градба е препознатлива по висок стил на градба, квалитет, сигурност и исполнување на договорените рокови. Дали тоа е истина дека чувени Чичко Коста и Тетка Славка су на свите спортисти, не само на вашу генерацију, него на свите, на чумбе вика направили вика чајче и лимонче сипе и тоа е било вика многу убаво, како мет. Да, чајче праве сме у свако добо. Па има лимонче, па по тънки парчини ги сечества, за да стигне за свите лимонче. Колку ли било укусно вика, кај ќе ги спиемо чај вика, инспирацију вика, веш више да тренираме, за тоа што човек не обрачаја пажњу и би мислеја добро за нас. И голему пажњу не обрачаја. Увек деца се ќе направи дедо Косто или Чичо Косто чајче, па ќе се напиете, ќе се згреете, па ќе продужите. И чајче е било много убаво, укусно. Невероватна работа, али тоа е все истинито. Да, да.
На свакога мојега гостов дека, детство му е било многу убаво. Свака живе многу убави работе, многу убави сечавања. Има убави. И веројатно и ти имаш убави спомени од детство. Како е прошло? Па ми слободно време што смо биле, тој околу парк Соколано, све смо околу Соколано ишле на игралиште. И едно време учил ме за согледа у Коцорацин. Играш, да, Коцорацин. И тој пройде и вика на Бизета, професора Бизе. Чувени Бизе по физичко, да. Спокоен. И вика, овој девојку ќе ми го дадеш, куде мене ја да го тренирам. И тој се договорива професор, и јутро ја отиде у Соколану. Почна да тренирам од 13-14 години и 15 години почна да играм. Тој беше у јесен, кога почна да тренирам, у пролет почна да играм. А пред да почнеш да играш, веројатно у детство ти мало и мало пуно деца да. Кога си играла. Да. Да не га зборимо, тој е свака кажуја, леп, маси, црвен, сол. Не, тој не. Леп шикери, воду сте. Не. Јас сам, мој татко е бија трговац. Ти си, значи, мала по бољу храна. А, да, има, татко ми е бија трговац. Ми, у свако добу смо имале убаво едење. Убаво едење. Не смо... Па некад е дошло и криза да... И тој то време се и месеше леп. Како е? Месеше леп, мајка ми замеси леп, однесемо на фурну. Па идемо го донесемо с деца, с комшике, другачиња смо биле тој. И дружили смо многу убаво. А што си сте највише играли рисинке набор? Тој га живе свите Джилик. Лоповиѓен дали? Да, Лоповиѓен дали, Джилик. Дебојчиње Клен за војску. Клен за војску, Еластику смо рипале. Да. Па и трчале смо до гробишта горе, како да го кажу тој. Али цел дан сте биле набор? Цел дан набор, нема како да нас деца телефони, не. Да. Много смо убаво. Па ќе седнемо, ќе идемо кога едно да пиемо водичко, па ако имамо убаво ручок, па се куснемо. Чекај, водичка тега не го го се го шишиње, на чеш му на руку. Но, да, нема каква пластична чаша или чашу, нема. На руку? На, веднемо се, пиемо воду, водичку да. И продолжиме да се играмо. А кога памтиш еве од детство кога си играла на сокак некои луѓе да ги спомнеш како се ти кои се ти ден денеска многу драги? Па наша мала горе Косовски бригади што смо седеле. Имале смо многу смо дружиле. Ишле се мужи на комшике на терен, а ми цел ноќ ќе седимо, ќе печемо класи, ќе крадемо јабуке и тој и беше убавка соба. Славка, тоа се дружи. Зимуале сте и да. По дворови, вика, срешни, ќе украдемо. Да, беремо срешни. И у тренерку ќе вржемо, ќе го напунимо и како ништо да не смо дирале. Али убаво е било срешни, укусно, црвено. Да. И поукусно е било и... И кај сије су се много... Да, и кај сије, и класије, не, так не е имало. Улице направено, путишто е било. На Соколано е било тутуни. И лојте е било. После се направила куќа нагоре, напоедно. Така е. Прва куќа се направила на Бубу, професорку по физичко. Да, по Дубица Кузмановска Буба. Да. Он Нина е била куќа, он директор беше муш, му там не знам по што. Дали... И после почнала куќа. После еден ред па ми смо биле и почнала една до друга куќа да се прави. Тој смо проводјале низ Соколанови, не смо имале... Путишта, тој ни Соколано се пројде со парк. Не било ништо изградено. Да. Само техничка школа беше. После се направи економска школа, после игралиште на Соколано и било камечиња, тој како штака. А кажи ми, многу интересно да ни објасниш кога си постанал да играш рукомет. Кога те викаја Бизе. Да. Како су реагирали твои родители? Дали имало отпор или су ти дали подршка? Па и викале сме деца, пази да не се повредиш, још си мала, а спорт си е спорт. Не са ми то одбраниле мене, не са ми одбраниле. Попладне тренизи, се баја школа само, средњу школу не го завршиш трговачка, на вечер се учише. Као тоа е вечерна била? Да, вечерна. И не, еден вечер не иду, друг вечер и татко ми ка стоа. Па иду у школу, иду, ама на крај. Така е. После... Мајка ви што е работа? Мајка ми е домаќица била. Да, значи татко ви е фактички бија... Клуб... Главен ступ на фамилија, му трговац, и куќа смо прави е... Мучија се е, ама... Да, за нас, да.
Мислам дека брат. Сакаја деца да ги изведе на пучка. Нормално живеење свако родителја. Да, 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 да. Е сега кажи ми, помнам у Соколан, дали си ти била погонем до ден, дело ден у парк? Ја повише у Соколану него него дома. Дома. Договориме со си деца, ќе идеме у Соколану, понесемо топку или тие нешто направимо, топчиња, па фрлјамо, како тенис да играш, како и играле сме. И играле сте много, како да кажу, различити игре. Не е било само у Соколану, да кажемо, да играте рукомет, него што се наводјало, играле сте едно, друго, трето. Да. Па долго нема топка, нема деца, ми има некој дошло ту. Хоче да играмо не дај царе војску тој. Да, да. Тоа е чуена игра деца. Да, деца да игра, па тој смо играле ми плен за војску, жмучку. Нема друго. Ластику смо рипале. Фактички, тоа што го зборимо стално, играш од саба и скочиш рано, попладне додеш, ручаш, добро, тој мора се пуштуе, тај хиерархија било таква. Да. Ручаш и попладне па надвор. Па надвор, чим ручемо, напишемо домашно кој имамо, договориме се, нема ко телефони, так не е имало. Не. Една на друга отидемо. Ајде, пред врата. Пред врата, зазвонимо на врата и скочи. Па и не се е ни тржило паре, так не смо, кога са деца грицке, сладолет, не е имало, тој наше време. Да, газирани сокови, да, овие, не е имало, тој наше време. Тој се правеше сокови од воќе, кајсија, вишња, најке што направи, тој то е, не е имало. Да, во тој време јас се сеќам и моја баба и правиле су сладко од модри сливе, да, од кајсије, од дуња, тој е било, било, било сладко. Да. Па тоа е било и традиција, едно време се, кога ќе дојде гост у куќу, сладко и вода. Да. Ај на едно сладко и кафе, онда оној дипкан и правес, да. Дипкан. Не, тоа е било. И увек свака куќа имало сладко да се направи. Ако не направи сладко, нема што го послужиш човека. Нема. Нема. Не имало се како едни грезине, други грезине, па овој по нај. Тоа е смоки, или овој, кај што казуеш с векарами, и кај поделивме га смоки и сикерчиња. Искријев ги од деца да боја на гости да послужи. А ми не смо, ми смо добро, татко ми е донасаја едење. А Ресимке, таа што ни е тоа, вика, у свак драгство, тој кад си улегнало, кафе кад се сменја, вика, тој толку мирише дуќан, и кад го несеш дома, вика, да кажемо еден дон, стоје, вика, мирише куќа на кафе сменјано, а любово било? Да, па тој не е имало готово кафе, се се мејало или ручно, тој е цела продавница мирише на кафе. Или со Дзюк Кумановски. Чувен, да. Е, чувен. Колко е убаво ми решало, тама тър со Дзюк се е првило у година еден пут, у март, тама април, и после нема. А сега сваки пут. Да, имало е специална проработка, не? Да, да, исто и сирење такој, да. Дека татко ми е работаја у продавницу и увек си. Тебе да разпомнемо Зик, овој прилик, значи Зик имаја прекрасну лепезу на производи. Да, да, да. Па у ние чувени сокчиње Зикови. Да, от чеченцинја. Тоа е било вика најбаво нешто. И пекме с татко ми кога ќе донесеше конзервото. Па со нож га е секија и донесе и така, колко лукум не ја дава. И тоа се мачкало на лепче. Да, на лепче тоа е, да. Паштетка така имало. Па и редко имало е како са местни наразаци. Чекай, ми со паштета смо изреснале. Да. Да, имало е паштета и местни наразаци. Да, е, да. Не имало како сега овој паштета, оној паштета. Да, да. Тоа е една паштета, еден местни наразак е било. Ама ти местни наразак да едеш, тоа е било стварно. Убав укус имало и мирис, да. Природан, преработен, квалитетно. Убаво е било. Е да се вратимо сега на рукомет. Ти кажа, први пут на 13-14 години идеш у Соколану. Да. Како ти биете прво осеќе да го објасниш? Па, најшто, кога отиде у Соколану, не ги познаваш. Моје колешке да кажу, гледаш како те она гледа, ти го гледаш, ама ја викам, може ли топка да добију? Можеш. Може ли да добију топку? Он ми даде и тој кој постепено упушти се да игра, да ми додава вони топку. Првен пут вежбамо, па так, со топку работимо, па так играмо меѓу себе. Да. Кој ти бие прво тренинг? Кучо. Кучо, значи, почеток до крај. На Славко Симонович. Да, Славко. Еве ми овдека на стол имамо много фотографије. Да.
од твоју многу богату и квалитетна кариера, ќе кажемо дека ти си била гулгетер на екипу. Да, увек сам давала. Од пет гола нагоре увек е било. И 11, пет. Редко... Па ќе кажеш анекдоту, колко си га сакала град, колко си га сакала клуб, ти си играла с лонгето на руку да. И се борила за Куманово. Што е пример за овие одношни генерации. Од еку бани сам спала. Од ниш се враќамо и скрши прс ми га скршива. Ставиваме го у гипс и ми доваѓаме учени вика да спиемо леко на вручо воду заради што треба да го победиме у такмицу, да улегнеме у другу лик. Така е. Преспамо се малје, станамо, учи вика што ќе правимо со тебе рисинки. Зашто? Па не можеш да играш. А стој, на Виолета стој че вика како бе учо не може да игра, она га извади гипс. И нема проблема дека ќе играме. Да кажемо дека Виолета Стоќи е била со тебе една од најмоји другарки. Да, да. Сви сте биле другари, другарки. И сви смо дружиле, ама со снимал, кога смо ишле да на пут, да спиемо, ја и она смо спиле, спале заедно. Биле сте неразделни. Неразделни, да. Неразделни. Тоа е другарство, не може да се спореди денеска. Не. Ми не смо биле љубоморни една на другу. Не. И давале сте подршку у свако ситуацију. Да. Ако дали е пред... за, не само за рукомет. Не, за све. Дали... За све смо љубовен проблем, да. Дали домашен проблем. Да. Подрешка е била невероватна. Да. Љубица, ако закасни, ти знаете куде е. Учо, се ќе дојде за 15 минута, ќе дојде. Нешто имала работа, кам ќе дојде. И не смо многу касниле ми на тренинци. Да. Ми смо увек биле облечени, учо, Славе дојде, облечени ми на игралиште искочимо. Земамо си топке, вежбамо, додавамо си и еве увек... Славка да го објасниш ти, за Славка нема кој не е кажај во овие зборови. Тога човека треба да го спомени во свако прилику да. Затоа што он е почетник. Он е првиот прв тренер кој е да кажемо слободно дарија темели на женски рукомет во Куманово. Да. Кога би го пишувала Славка се кој себе толку години. Ја би... Каков ти е бија прв утисак кога си га први пут видела и после се години? Он е бија супер и да те убеди, и да ти докаже некоје грешки, нема да те вредја, например. Исто како родител што се советуе, тако ми е, и он се советувае наш. Нема грешка од... Имаше убави спомена. Спомена убавек, увек. Имаше едно разбирање со снега. Например, ако си нејарна, било што на дет, ми не смо биле си здрави, плати не грип, например, он нема проблема, ќе спиеш чајче, ќе дојдеш утре. И како човек е бија многу добар човек. Нема. А така те фати грип, не има како сега овој лекови анти... Не, лимонче, чајче... Намачка ти мас на груди, груди и... тоа е тој, нема... Чајче, лимонче, стиска, например, стави ракију на груди. И пројде. И пројде, нема тој. И нема и овој. И сега провадја време, ти полок-полок влазаш у екипу. Потрешка од Славка е била многу голема и да, со стек на време ти бидуваш добар играч. Кажи ми, а која ти е прва утакмица со Куманово што си го играла? Дали памтиш? Па не памтам. Дали беше пролет од Скопје? Пролет од Скопје, да. Да. Тој кој година е било? Тој е официално утакмица? Тој е 71 година. 70... На 17 година, да. Ово е 73-ю. Е, сега да ми кажеш, колко имало тоа истина, сви овие кажија гости, вика, пред да ми видя прва утакмица в живот, што вика они, да. Вика, два ноќе не може да спим, да. Вика, како ќе одиграм, што ќе направам, много е било големо узбудение, да кажеш. Па септе, да улегнем на утакмица на игралиште, некако тремо да имам, што ќе биде, дали ќе даду гол, дали ќе приму гол од моја страна. И како да имале смо некој како стрес, како несигурна у топку да си ваќала топку дали. Ама први пут кога шутнеш, други пут малку се ослободиш и идеш дале. Била си многу возбудена на тој прв такмичен нормално, а и публика ти е на некој начин давала инспирацију да успееш. Тоа што на вашите такмиче увек со колана била пуна. На утакмици на тренинзи смо имале исто публикуми. Увек публика доваѓала на трен, да, народ е гледае, ајде Јовановска, ајде Тојчевска, ајде овој и тој тренирамо ми, после дојде и мушка екипа тренира и меѓу себе смо играле утакмицами. Да.
Među sebe smo igrali utakmicu, posle utakmicu svi otidemo na čajče. Opisani ga to je drugarstvo, da dademo primjer novije generacije, evo smo mnogo Violetu Stojiće. Da. Nema dan da ne se vidi sa njima, pred trening otideš doma, Violeta, ajde idemo. Posle trening, pa zajedno. Da. Od trening dogovorimo se, či idemo na Čajčevu Lilu, pivnica, tak beše, palas. Dogovorimo se mi ženski i muški. Idemo. Jutri dan Stojiće, Violeta dojde kod mene, pijemo kafe, to i dojdemo na trening. Posle, ako završimo rano trening, idu ja kod njuma na kafe, sedimo, majkavu, Cveta, tatkovu, Oni mi posluži što da, ima. Da, u modelar beše i ona uvijek je bila do terena. Da. Čižme nad kolena, to je vreme je nosila ona. Tatko je bio modelar do terena. Da, ali ne samo s Violetom, nego sa cijelu generaciju. Da, generaciju smo, da. Prekrasno drugarstvo. A mi, tačno ove generacije, Runka, Ljubica, Stojiće, Milenka, Daka, Maca, Marija. Bili smo taj generacije što smo ulegnali u drugu liku što smo dovele da bidemo u drugu liku. U Manarski rukome da bide da, poznat. Da, poznat. Na, Vardar ne beše, ni Mik nije bio u drugu ligu, mi smo bile u drugu ligu. A ja sam ako igraše i u Mik. Da. Ona posle dojde i ja se kude nas. E sega, vreme da počnemo da gi pokažemo fotografije, rysimke. Idemo od prvu sliku. Voja rysimka od veka, ruke Da, na polovini, to je trenis, to je bilo zima. Trenirale smo trenjerke na igralište da. I smo se slikale. Pazi, treba da kažemo da li je vladno, da li je kiše, vi ste trenirale, ne imalo zastoja. Nema zastoja, ako vrne kiša previše, mi ulegnemo u sokolanu. Ako ne, sneg ima, mi smo trčale do grobišta gore, nazad se vraćamo. Pa trčimo, pa legnemo u salu da igramo top rukomet. Evo sljedeća fotografija. Gebelije. Ovo je 24.4.70. godinu. Znači pre 51. godinu. Da, to je u Gebelije igramo. Ovo je bešeni Tode Naskovski pokojni. On davaše u Krste Misirkov profesor beše, a ja igraše za Kočo Racin rukomet. Znaš li da kažeš uvijeka koja je na sliku prilike nekoga? Znam ga. Ovo je Ubovka, ovo je Jadranka, ovo je Risimka, to sam ja. Kalina, Dragica, Ubovka, ovaj golmanka što beše i ona, Dragica, vi su sve od osmo delenije bile. Od Krste Misirkov, a ja, oni mi zemama mene za pojačanje. Dobro, da se da pojačaš ima. Da, i osvojimo prvo mjesto, tako evo ga Pekar da ga držimo. Evo da ga spomnimo i profesora Toleta Naskovskoga, i on je čovjek rabotaje cel život u sport. Sport i beši direktor na gimnaziji one da. Na vreme. I on je mnogo daje. Da. Zažao, on je pokojan, ali njegovi zasluge su ogromni. Da, i on. On je baš u Niš vodi, ne znam, uču ne beše tu, pa on u Niš ne vodi da igramo. Evo, djeka, kad se slika svite sportiste, evo koje ruke, da. Interesantna rabota. To je kako, ovaj. Evo, djeka, nova fotografija. A ovdje je Srećko Trišković mi je bio trener. To sam ja, Kalina, Stojiće, Milenka i Dragica beše ona to i. Ona posle nas malo igra i prodiži se sa drugu ekipu da igra. Žajo, evo ga caca Slavica. Živac. I da li Maca je tu bila, ne sećam na tu. Da, ovo je isto taj poznata generacija. Da. A Tričković, koliko vreme ti je bio trenjen? Trisković mi je 4 godine. 4 godine, da. Isto i njega treba da ga spomnemo, čovjek je cel život bio u rukometu. Da, on je igraje, posle... Da, i kako igrač, da, i trener, da. I njegovi zasluge su golemi. Da, da. Znaš, Risimke, moramo mi ti ljudi da ih spomnujemo svaku priliku. Da, pa oni su bile sa nas, u sklop na taj rukometu, oni su bile sa nas. Da, mi ne možemo ih zabravimo, ti ljudi. Oni se rabotale i su... Oni donesu bile, neko drug će bile, ali zasluge svoje su dale.
Evo, dalje, ovo je slika. Ovo smo u Dorija na pripremu. To je Blagica od Skopje, što bi za mamu. I smo se slikali na pripremu u Dorija. Ovo je Blagica Švrćovi? Da. Kam Prikoličke, tu smo sedeli. Isto je Blagica Švrće, ta je pred vas generacijama oko. A i Skakle profesor gdje je bije. Oto Skakle, da. Da, Skakle, on atletiku ga dobiduješe na pripremu. Gimnastiku. Gimnastiku, a da. Mi rukomet. I či idemo u bar, mislim, u disko tam dođi. Skakle je bio mnogo interesan čovjek, vikao. Ti možda ga pamliš Skakle? Da, a, u disko či idemo i ulazamo, on je li je kelav. Da. I izvadi lak od ovoj, pretvrti ga i na stranu ga dotera kostru. Kakve je bio isto nevjerovatan gimnastičar. Da, i oni išli bar sa nas u disko. Mi Kumanovo, kako grad, imamo mnogo golemi legende. Da, da. Mnogo sportski legende, mnogo poznati likovi. I ovo je 73. izdjela. Ovo smo bili u Đakovicu. Na pripremu. Na pripremu, da. Tu je Sonja, ja, na Sonju sestra, kako se više za Brambigu. Na Sonju sestra. A na Sonju Jule. Jule? Da. I ja mislim da kao je ovaj Pričkoviš Mira. Mira je tu. Da. Da. Mira je tu. Evo, ovo ste više u ostikani za stanare. Da, tako da. Da. I idemo u prodavnicu da kupimo bi kao uspomene da ne stane. Da. Mi kad kupujemo majice od Kirov je tak. Pišu jedni. Kirov je tak. Pa dobro, Kirov je tak je bio tega poznat. Da, da, da je išlo. Ovo smo bili u Okrit. Sonja, ja i sestravu smo bili. Da. Tu smo na pripremu bili. Da, Sonja počina se ga. Da, ona je da umre. Da, da. I ona ima ogromni zaslug. Da, za i ona, da, i ona je. Jule isto Jule, je bilo dobro igrač. Ama Sonja je bila pa dobro. Sonja, da, da. Tu i generaciju. U generaciju mi što smo i bile, tu isto bile Sonja, Daka. Tu smo nide na iskurziju nekoj smo bilo. Evo, Resimke, 15. septembar, kisela voda. Kiselu vodu, epe, na kiselu vodu ovdje što je. Ovdje što snijemo u ovoj restoran, da, na kiselu vodu, tu smo dovadjale, šetale smo se. I dan danas mnogo ubavo da se dojde, da se poseti kisela voda. E, po što ga pamiš kiselu vodu ovdje banju? Banju se tu na... Dođale su babe da se banjam, mi kako djeca da smo trčale, igrale smo se. Od osmodalene smo dovađale ko na iskurziju, sa učiteljko ne dovađala to, igrale smo se, po karpe smo se kočuvali. Bilo je predivno mnogo uvodno. Dobro, te prašam, kada si učila osnovnu školu? U Kočuracim. U Kočuracim, da. A sad se te pitam, izvini, a koji ti je bio učitelj ili učiteljka? Dragica mi bese učitelka. Da. Čuo sam za njima, ona je poznata. Da, Dragica. Poznat pedagog. Da. Za njima mnogo pohvalni zbor sam slušaje. A srednju školu si učila? Srednju školu nego dovrši. Nego dovrši. Da. Srednju. Zapostaje nego dovrši. Čekaj, tega je bilo većine koliko? Da. Tri godine? Tri godine. Pa tako i druga je zavno tliska se učiše tri godine. Da. Sad počnemo od zadnje 10 godine, 15, da se uči 4 godine. 4 godine. Da. Evo ovo je fotografije. Ovo smo bili u Dorija. Ja i Blagica isto, samo sa sredno devojče, tu i mnogo ne biše milo i drago. I sa s njima se slika smo i... Blagica Švrće zvolimo. Da, da. Sa s njima mnogo si igra smo. To je od plažu. Blagica Švrće je bila... Ona je bila je... Bika... Glumica je bila, imam dobar komentar, imam mnogo ubava žena. Da, da, i stabilna je bila. Što će kaže, to je... Reč. Da, reč kada. Ovo je u Sokolanu na trening smo. Ja se Golubović, ja Stojče tamo i Jadranka Lijeta. Evo je neku kombinaciju, uveš bujete. Da, treniramo i... Slavkovi, kažuje, tako je. Među sebe podelimo se dve grupe i jedna među sebe igrale smo. Kako trene, kako utaknica da ne dojde pred utaknicu. Da. Evo, ovo je ilustracija kako se je trenirao. Ovdje kad sidim nekoj... A to je publika. Publika, da, i posmatra. Da, posmatra. Imali smo publiku. Evo, ovo je isto
дека малку постудено време, али ви сте на тренинг. На тренинг. Тој е таа генерација што смо баш долго време играле Лиле Бубуновска, ја, Славица, Невенка, Маца, Марија, Марија живи у Ниш. А ми го викамо Маца, смо го викале. Да. Сонја, Благица Сврчо, Любица, Перунка и Владанка Дак. Ова е една од исто многу добри генерации. Да, таа генерација не била најбоја. А кој беше нека гомо на овој генерација? А Перунка. Перунка, да, да. Перунка. Перунка беше она. И па Перунка и Любица су оне и другачки и заедно дојавани. Да. Овдек на плажу сме. Удорен исто на припрему. Ту е Сонја, ту сам ја. Благица и Славица. Славица, да. А вој од банку работеше, како му имеше? А, Методија Теодосиевски, да не е председник што е бија на клуб. Е, да. Мето, оне, да. Оне исто многу помогае на спорту. Да, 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 и беше и на припрему со нас. Оне и у градску музику бија председник на тоа партизан, исто многу поднатлик. Еве го рисимката чувена Киров е так мајца која да, ден денеска го... Киров е так мајца и јас сам увек носила број 5, на никога не сам давала бројеви да ги менјам. Да. Увек сам носила број 5. Тоа ми е било прва и ја викам од 5 гола нагоре обавезно морам да дадам. Гогетер? Да, гогетер. Ти си била левак? Левак, да. Да, да. И Невенка е била и левак. И Невенка, да. Да. Само она кратко време брго се даде. Много малко играла она. Ево, дека сте малко на мистику одважни. А, одек не иде, тој се од плажу искачаме, па не сме се засмејали и да сме се сликале на плажу. Тој е убавка и... Дора на некој начин е бија база на спортисти у Кумана у тој време, не само гимнастика, што кажамо, и гимнастика, и рукомет, припреме се доваѓали и од Скопје, вие Вардар, да. И тега Доренско језеро, вика, имала вода на плажу стеишта. Имале смо и овоје. Кампови тие, што се и до ручак, ручак и мало е кујна, тој се баја рано тренирамо, доручкујемо, одморимо, па тренизи, попладне утакмици и тако да. Ева ве успомнено од Скопје? Тој е пролет, да, тој е пролет. Де кој се на слику? Тој е Славица, Невенка, ја, Марија, Лиле, Благица Сврчо, Славица и... Ова е друга Славица некоја? Да, да, ова е... И... Любица. Любица? Да. Перунка го нема тој голбак. Добро, да, може... Да, тој смо се знале ми... Ова е Скопје, не знам у кој дел е, ова е негде... Насел, бе, Ју, Полет, Мик. Мик, да, да. Вардар е само било на средину. Чека да видимо... Ово е пише да од Скопје. Друга слика. Одека. Ово е падне некој утакмицу смо биле. Море и Соколана е било. Да. Ту е Лиле, Стојче, Калина, голманка Калина, она отиде у Француску. Да, она там не живи Таму јаш. Таму живи јаш, там се одаде. Мислим, деца има. Маца, Миленка, Лубовкава е, ја, Виолета Стојче, Цаца Жибак и Наталија та една. Она брго остави. Чекай да питам, Калина доваѓа ли у Куманово? Не сам го видела и немам додир до нива. Одамна, а? Да, одамна. Она, колко остави имала, и с нима сам држила. За посливане, ја и она да работим у СИС за станови. За станување, добро. Да, да работиме, да носиме тие потврде за плаќање. Нели имаше поплава, која година беше 70? 77, мислам дека е било, да. Е. Според документите. И њума не го, комшија не го пуштав, шептари не го пуштав. И ја, она дека идеше све у фармерке, кратку косу носеше, и никого, и се поделимо се. Ај, данас идемо у моју улицу да го пройдемо, па јутре њојну, и тако смо дружиле со њума. Она кога тоа е во Француска, која година? И па она после, јас 77 се даде, она дали 79-то, тој не иде.
I nije dovoljala kumana uopšte? Pa možda je došla ona u Banovo Trlo sada, svi nemam kontakt. A muž je Francuz, je bijeljnik, naš? Naš je, pa tamo je ga naš. I pa ima 40 godine je tamo ona. Ako dovolja da napravimo s njima nove emisiju, ona je isto dosta interesna ličnost, ali... Dok. Kalina Vojana, će to veće? Da, da. Kalina Goma. Kalina Voj. E, to je dobro. Evo je ilustracija na treningu u Sokolanu. Ovo je znajemo kude je, znaju Kumanovci. Da. Odmah do zgradu, tu je pozadi. Da, po zgradu. Uvežbuje se taktika. Da, tu treniramo i učimo. Za utakmicu dogovaramo se kako da bi igrale finte nekoje da pravimo. Tako da, je. Tu smo... Tu sam... Evo kako se je rabotalo. Da. Pa nema, tu na, kude nas ne je bilo, zašto ti to je da rabotiš, ti za... Če igramo, če se menjamo. Ako treba ti ja da otidu na beka, ona na krilo ili... Da, ili obratno. Obratno, da. Ovo je uzemno razbiranje. Da, da. Imali smo dobro razbiranje i smo se poštovali. E, vi ste od djeka mako kikinja na kosu što igra Kumanovci, prske. Se. Da, to uvijek smo nosili ja iz Toče, a ovaj smo bili u drugu liku. Blagica od Skopije, tego ona. Ovo je švrće, tako je? A, ne. Za mamu za pojačanje, Blagica. Ne smrću? Ne smrću. Druga je sa dugačku kosu ona. I za mamu i od Gevgeliju, Nadu Jovanovsku, i od Bogdance, golovanku za mamu Sendi. Oni sjede sada kude mene, spije sva. I uvijek smo išli na trening, tu su sjedele kude mene. Dobro. Spale su. A Blagica si ideš i potuješ. I ta je ona ubavka. Crna jedna tako je. Evo, piši njegu atmosferu kako je bio on u takmice. Vi kad sad vreme pred utakmicu Sokolana se napuni, vi kad ga vidite publiku nekako dobijete golemu inspiraciju da igrate. Ja, mi ulazimo u Sokolanu, već publika jedan po jedan se redi. Tako je. Da. Mi se oblečemo, iskočimo na igralište, oni počne da cuka ruke. To je, mi još tak dobijamo silu koju ima da ne podržava. Evo Pavlje kad prekrstene ruke, tako da. Je bilo... Tako je uvijek zastanovo mirno da sam... Tako je smisli kale, čudno ravno. Tako je sam nevaspitala izgleda treneri. Da. To smo... Od Kirov je tako, Ubavka i ja. 74. godine pišuje, 17. mart. Da, to je mart, pa to je tako... Da. Je bilo, s čime u trenjerke sve, to je bilo... Evo nova fotografija Ubava. Evo, Beka, ja se Golubović. I ja i ovaj Blagica od drugu ligu što smo bili imati, u drugu ligu. Ja se zažalo, ona mnogo davna počina, ali jedan fantastičan igrač. Ja se igrala ona iza Skopije za MIK, pa posle dede za Kumanovo, pa ono, da li studiraš nešto istoriju i geografiju, pa tamo igraš ona. Da, pa posle ona otišla u Crnu Goru i gleda. U bar otide ona. U bar, da. I odade se za Mornara. I tamo u prodavnici. Ali imamo mala počina. Da. Za Mornara i djeca ima, muško i devojče. Evo, Dek nije to da je trener. Zašto on ide sva, naši trener ide sva na vežbe. Dobro. Na vežbu i koji... Da, to je vrijeme u jenata koje je bilo. Da. I ako nema koji trener ne vodi, vodi ne drug trener ili od upravu. Doktor Živko ne vodi, doktorka Marija i sve smo s njima. Da ima neko sa snašao gdje kad putujemo sa svoz, da ne nešto da zem. Koje su gdje kad nas ti koje već kaži? Tode, ovaj, sjedeš se karši, evo ga ovaj Lile od Skopje, dugačku kosu što imam, Kalina, Bojkovska Bojanka biješe taj, Milenka, ne to sam ja, evo ga Maca, Stojče, Ljubica i ti je dve, ne znam, ti je pomladi, nekoj dode i... Da, i malo ima, da se ima, malo ima, se... I malo je, i malo su djeca što su trenirale i nekoga mu pojde... Ako, I ostane, neko ostane, se otkaže. Ostane, neko se otkaže. I male su djeca, uvijek smo imale... Sada da prašim, malo je interes tega za ženski rukomet u komunalu. Da, dovađale su djeca. Dovađale su djeca, trenirale su i na koga mu... Misli da kad ide učimo, vika, e, ovo, dobro je, dobro je. I, na primjer, kako moj unuk što otkaža se, ne ga pušti na utakmicu. Razočara se. Razočara se i se poveće. Moj unuk je takoj,
Костер кој тренираше? Ева, дека да покажемо со камеру позади публика колку имао на тренинг. Е, тој смо на тренинг имало увек и повише некој. Тоа е повише имало. Да. И, дека кој е на стику ти? Истојче, Вилета. Истојче, веројатно. Вилета. Ја она не се дели. Неразделни другач. Неразделни смо другач. И на, кога идемо на пут, заедно седимо и заедно спиемо, све заедно. Како Ресинке може да пишемо другарство во тоа време? Другарство е било фер, да кажу, не е оговарање. Слика, Куманоц е чисто ренто. Чисто ренто, да. Не, а не е било оговарање за што си ти таква, или ти за што стоиш со тога или вога. Тоа сме си здраво, здраво, за 5 минути ќе се видиме. И толку. Да, не е било оговарање. И мале што, што кажа пред малко е разбирање да разговарате за свак проблем, да, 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 да се помогне. Да, да, да. Сега, ако нема она... За жал не е тако е во време, малко другаше. Ако нема она паресак за кафе, ми соберемо, ќе плати една и колку кој има и даде, други пут ти ќе платиш. Не смо ми тој гдаве. Е, сега овај стикер треба се покаже. Ово е свадба на нашу чувену владанку Алесовску, изварена рукометарица. Свадба пред овој двор на техничку школу, малко чудно и необично, али ти ке ни објасни што е било. Па овој деца што у дом, како се вика тој, интернат? Интернат. У интернат се е првила свадба. Та се е првила свадба там. Да, овој е било 70, кој година е било овој? 74-то ли се? Па тој 74-то, да. Или 73-то, добро да не погрешим. Да, било е. Е, овој од управо беше, не му знам име. Тој научу жена, Марија. Марија Романич. Да. Младоженја Дарка, Учо, Благица Сврчо, и Лубица и Лиле, Славица, Сонја и ја. Тоа сме биле на утакмицу, на свадбу, тоа е било свадба комплетно. Значи, во е пред само веселје, младоженец се стикал пред техничку школу. Школу, да. Малко чудно, али ете виш и... Ама увек порано се сликале, ама се... Ја исто на моја свадба, ама немам слика од нима. Да. И еве кога ќе го викнеш стојчето, Вилета на да даде изјаву и некне баш ме посетил соколано, вика дадо, она не викаше дам. Колку ми посету се на твоја свадба, вика ти извади паре куп, вика и даде на Бакија Бакич, вика. Бакија Бакич. Да, Бакија Бакич свиресва на тарасу у Кристал. Факат, ја вика, ти ми ги даде на мене паре и ја на вика. Па тоа е било, још дънна нас вика, не може да го забрава твој свадба, вика. А како е било унутра, ево, кажи ми, интернат, малко ми чудна свадба унутра? Па и на трат е била сала што сте они ручале деца, куде се. Да, и тоа е било... Се, и се спреми ова која остали, како за свадбу. Да. И не е имало неко како сега китење, остали, тоа не е имало ништо. По-скромно е било. Да, да. Па так не се е првил хотелик. Се гледало дома да се прави свадба. Моја сестра се дома правиле свадба. По пора ми било традиција и по чатори дома се и чатори, да. Моја сестра се прибиле дома. Али по Куманово е било добра ситуација, имало ресторан, еве, Кристал е могало се прави свадба. Е, ми смо, јас сум прибил... И у Соколано се е правила свадба, да. Исто? Па јас сум прибила у Кристал, а брат ми први одека у Кубу, кај се отвори прва сестра. Да. У Кубу смо правиле свадба. Е, сега, кога зборимо за твои резултати, за твои успеси, не може, а да не ги покажемо сви овие што ги имаш заслужени признание од спорт. Да, ово е... Прилику. Ово е пред 40 години за постојање на рукомет. И јас сам пут да кажемо, да не забравимо, ти си била голгетер на Куманово. И спортист на година. И голгетер. Да. Била си... Овдекава е многу заслужен. Да, посебно се предоносен за развој на рукомет и ни поделила. Да. Еве следеќе признание. Ова е спомен диплома за четврто место освојување на рукомет. Така беше Аце Русевски и еш некој Еве се кога ги чуваш дома, кога ги покажуваш на унуци. Да. Овој се ти многу драги признание. Да, овој е 73 година. Да. И овој никаде не можеш да забраиш. Да, овој е... Овој е сатисфакција што си све работала во живот. Овој е у Велес му биле.
у Велес, додувања на Иванас, 10. октомври 1991 година. Да. Еве, признање. Имаше ще много, ама... Има, имам, да, нема... Не, не може да се сви да ги презентирамо. Дека благодарница на овој што беше на Сојузна заедничка физичка култура некој. Да. Да. Има и имале смо пуно... Али мислим ке, сека зборимо во кој искрено и реално, имаш много признание, много успеси, да, много... Да, успомена имам много. Много се борила за клуб и повредена си играла, па да кажемо, да. Лонгето, али љубов према клуб ја носила и си играла у таквице. Да. Од душу, од срце сам играла. Е, сега тоа е све што си играла, препознага град и не само на тебе и на свите други познати спортисти, да дева ги овие прекрасни плакете. Плакете добимо, да, за 70 години или беше? Да? Ово е за Соколано, кога се пуштаа игралиште. Да, да. И ти, како што ми кажа, Марине, овој име на мене, убедливо најдраго признание. Да, толку години имам признание повише, ама овој ми е најважно, што е после толку години да се посетимо на рукомет и на признание. Да, еве, ово е на моја инициатива, с поддршка на градоначалника, добисте го овој пакет. Да, и градоначалник пуно помогна со стој да учуствува, да помогне, да биде... И овој сега пакета дома ти стои, ти што и како манаци го чуваш како очи глава. Да, да, да. Тој стои и на унуци сега стоа. Други да добија унуци да ги покажу. Покажали го на унуци, зборили ги, викаше ги, еве, баба, где баба, вика, наследници, имам ја наследници. Да, ќе покажам и за да, нега. Наследник имам, еден игра кошар кој играја, има медалја добиено пуно. Да, е, али пре тој да отидемо, да покажемо слике и од ваше друштво. Знаеш, младост, си е младост, увој успомене. Да, овој се му се скале дома куде мене, банкет кога сам прила на сина ми. Да. Е, трва ми, девер ми, тој е трва ми, тоа е било... Правење ви било, е било много убаво било. И, и друштво, и ишли смо едни куди други, помагале смо. Да правимо нешто благо, да правимо кифличке и да, да биде све тази за една вечер. Сакам да те прашам друго нешто. У прошлија мисли Веса Манеска, која е колешка, да. Кажуја дека супруга га е запознала, у ствари он е покажаја иницијативу да се запознае после су у брак у Легнале. Преко рукомет. Е, па и ја. Исто и ти, и да. Много други. Еве, да. Кажи ли како се тој десило? А преко рукомет, он доаѓаше у Соколано, играше Вуксан, негова сестра Цица играше, да. Мира, и он поради тој доаѓаше и зет му Томе. Томе Нисе, игра свој рукомет. Значи, он ги е фактички дошел за нима, ама тебе те е видеја. Да, да. И ја фактички од спортисти, спортску фамилија сам отишла. Сви со играе Среќко. И тој би нова прва љубов. Да, да. И три години смо ишли. Како си деси тоа случајно или спонтано или? Од седнамо у парк седимо на пример до ближи се како што што у разговор со со колеги Стојче вие мои и од седна и дека Среќко ми е брат казуе дека. Да. А овој Томе Пасовски го не вика зет ми, Цица ми е сестра и тако и се И тој се покажа прва љубов. Да, да. Да. И точно у цела фамилија сум се водала што е? Цела спортска фамилија. Цела спортска фамилија. Ево го стика. Овој за 8 март смо биле у Кристал. Кој се дека на стика? Комшика ми, сестра ми, отетко и ја. Тоа 8 март у Кристал смо биле. Да, Кристал е био препознатливо место за да. Увек, да. Па Кристал е било во наше време најактивно да се иде, да се седи. Да. Ти у пивдицу не си смејала толку, да се само женски дени. Фотографија од твоју фамилија. Ово е моја фамилија на свадбу на сестра ми. Тој е брат ми, ја, татко ми, покојен, и сестра ми е една и друга. Та третја сестра ми е умрена, покојна е она. Она у Немечкој живела 40 години. Не се имале деца и се договорива се со мој и овде смо го донеле да го сакраме. Е, сега,
доваѓамо до нешто се вика што е на свакога човека најмило, најдраго, најубаво, тоа се унуци, унуке. Да. И сега ми ќе покажемо овдека баба Рисимка. Е, овдека е Вуксана, еве. Еве, ај прво да кажеме овој за Вуксана, исто многу голем рукомета на Асна Куманово. Овој голема легенда. За еден Велиден смо се овој дојдева на гости. Вуксана бие едно и Цица. Тој што ига еве га и Милан, што го збореше ти. А Милан на Цицу Снашка. И овој Драган Девер ми што умре, он у Банку Народно работеше. Да. Да. И овие су мој аце син, Југослав и Мартин. Е сега се мокуди е фамилију, кога го разврачкамо работу, а мора да спомнемо од куде твојега мужа, а од негову страну, фамилија, два големи мајстори во иску, варијоци, луѓи кои се многу работале и су биле врхунски у свој занат, тоа се Милан Цајко и Тозо. Да, да. Еве, они се покојни, али су биле најбољи мајстори у иску за варење. Да, и Среќко ги тренер што ме бие, он ги е у Киро Петакле во таа. Така, и ним да ги спомнемо. Да. Куманово има многу познати личности. Има доста, што имале су, и во тоа време играле су еден месец, два, и се повлекле деца. Е, баба Рисимка ќе ни каже за њонјега внука, кој е стварно изваренен футболер, а многу познат у КМФ Биджа, таму игра. Да, Биджа игра. Па е, овисти кој ќе ни го објасниш ти. Да. Одека од Златибор освоива прво место и кога се вратива, градоначалник ги покани и да му даде пекар. Во е у Соколану. Ето така. У Соколану. Он е тој е унук ми тој до него. Што е он медаља имам добиено? Он има преку 12-13 медаља добиено. У Македонија су друго место. У Бугарија су биле прво место и друго, и да се во Бугарија таму се играле. Е сега на тебе ти е многу драго што еве некој од има и на Златибор. Да. А еве га увека у Бугарија што е. Бугарија, да. Тоа е многу драго што еве некој наследува спортску наследуваме унуци традицију, да. Да. Тоа е ногомет, а играм и унук ми и кошешко ја играја. Еве продолжуваме Златибор. На Златибор се стигна прво место. Внуки каде бија на натпревари. Да. Били су, даја там два гола беше даја. И прво место стигна од... Били су од Београд, од Ниш. Имале су 10 екипи од 10 години нагоре. 10 година кои су биле деца. За Златибор нема што да се збори, едно прекрасно место. Да, били су и у Београд сега. Еве, за исто, Златибор. Да, тамо су, да. Били су прекрасни, радосни и еве знам носи заставу и поем. Со Збиджу. Да. А еве га кој унук капитен. Како да го крстиме Меси, Роналдо. Меси, Роналдо, не знам. Кога сакам фудбалера? Не знам, многу сакам некој, баш не сам га пржала, кога сакам. Еве га внук. Да. И он е и капитен и голови да многу е. Па има пуно добиени и медали и пекари. Да. Многу сака, не. Еве го уста таа генерација на Биджу. На Биджу, да, да. Добар резултат да било. У Скопје су биле. У Скопје су биле. Моја у Скопје стикано. На утакмицу иде. Они сваку неделю идем на утакмицу. Да, е сега припрема имају ве. Друг унук тренира кошарку у Пантри. Дали јаште таму? Пантер, не. Не. Прву годину се запиша средњу у Скопје физкултурно и таму отиде. И почна таму да тренира како вој, ама изгуби волю, професор не га пушташе. А отидем на утакмицу, не га пушта да игра, и разочараси. И беше у Бугарија и после трећу годину остави да не игра. Добро. Сега мора да покажемо овој слике. Тој е прво родина на мојега внука Николај. На бога футболера? Да, да.
баба се весели, руке да, горе. Да, тоа е прв роѓендан на внук. Да. Сега да прашам дека еве унуци су ти улегнале у спорт, интересира ги. Да. Дали нека се с тебе консултирате, пита бабо, како да правиме, што да правиме, пошто ти си многу прошли да. Спорт. Николај, бабо ти како си играла топко, како си шотирала? Он почна два тренинга иде. Рукомет. Рукомет. Ама вика, тренер ми тера да мрдам главу по вој и вика, никако не му и не ќе ја да тренирам. Ај боземски кошашку, на ногу ме се препрелив и на ногу ме отиде и ден да нас иде. Ни еден треник не оставја. Добро што го влече да, спорт, тоа е многу да. Ова работа. Да, не, не иде. Е, сега редно да покажемо и комплетно друштво на, на тебе и на вашега супруга. Да. Кој се одека на стипа? Ту е Влаце, Томе, овој Дастимир, ја, Милевка, Живко, Лоза, Димна, Златка. Тоа е цело друштво смо биле, джамче друштво. Джамче што како малце, да. Ето е. Куде ќе седнемо, нема. Не се вова ли се, ебе, као што кој живе куманоци, традиција, вика, ќе се не е друштво, вика, цел ноќ, да. Песма, да, играње, да, појање. Да, да. Наречу, кај се отвори Куба, цело друштво си седимо, за 8 марат отидемо. Абе, си се отидем, ми... Да, ви останете да. До Сабање. Да, да. Еве да го покажемо, срещна нова 2013-та, два внука. Да, тој имаше Николај три годинке, а Немања имае 13 годинке он имае. Седам година е разлика меѓу нива. Па сега ресимки ја доаѓамо до едно од клучни питања кои свако емисију га потенцирамо. Една порука твоја лична за млади генерација, ти си одиграла многу утакмици, безброј за Куманово. Да, да. Спорт ти е даја пуно живот, изградија ти у здраво личност. Нега спомнамо Карпу 75-то. На турнири, да. На турнир тој бе. Идем смо у Панчево. С братимени градови. Градови. Да. Мал, Горни Милановац, ми Скопје. И тој смо... било е многу друштвено, многу убаво смо прошле. У Панчево ми враќаме ги на нива и ја идемо на вечеру и тренер ми вика Јовановска, вика ми немамо го левога бека да останеш да играш за Панчево. Ти си добила понуда да останеш у Панчево, али што ти е предамислило да не отидеш таму? И ја викам, од наше Куманово нема ништо боле. Нема, да. Нема. Спорт си е спорт, ама Куманово нема. И за тој е так доктор Живко не е водија. Зајко ти де, Сречко ти де на, да. На вежбу, он дојде вика, купе тренираме, немамо, овој, во смо ишле со купе, кола спавачи, песма, и колко сакаш... Така се путовало, вика, да. У во па се ишле, поје песма, па друга лига смо ишле ми, да. Ниш, Горни Милан, Београд, Сомбор, Малбор... Марибор. Малбор, да. Црногора. Црногора ти Титоград смо играле утакмицу. Да го завршу претходен му обед. Много си дала за Куманово, многу утакмици се одиграла, спорт и изградија здраво личност. Да. А денеска млади генерација, ресимка некако има на спорт иде в деца, ама повеќе су пред компјутери, телефони, што го зборимо на почеток. Да. Едно да. Да кажу. Наше време, кога смо тренирале, ми не смо платјале ништо. Не смо давале паре. Можда смо играле с наше патике, смо трчале, док мој. А дън-дън, млади, треба да плати тренерке, треба да плати што ги тренирав. Ти три деца да имаш, 3000 само да денаеш на припрем, да ги тренирам. А да. И се е платјало да иде, например, те в Бугарија, што ишле на тренинг за 200 евра. Люди и нема, и, што знам, и кажа, зашто да давам пари да иду на тренинг, кога може ја да си играм телефон, да ти скочи чарш. Еве, кој е твој став за тој цело играње компјутери, телефони, недружење? Тоа е најлошо. Најлошо е сега, тие телефони многу се лоши. Деца не знаев да се играв, да искочи на сокав, да играм.
žbučku, da potrči malkice sa stopku. Oni telefoni i se dopisuje i to je. I to je lošo za bit. Za... I celan igra ti je igra. Da, da, i eti je igra najviše. A naše vreme ne, mi ne smo plaćali da se izborimo realno. Možda sam igrala u moje patike dok sam počnala da igram, da mi dade patike, trenjerke, dres. A deca danas ne plaća sve. Trenjerke, dres. Naš trenjer ne jezimo ovaj dinar. Učio. Niko ne jezimo ovaj te par. On si je rabotaja kako učitelj. Tako je, on je bio na neki način volonter. Da, on je čisto voju što je se kaja rukomet, zato napravi, ostavi malko za, napravi žitomel. Žitomel, dok uču ga držeš, on tako je postoja žitomel. Ako nemaš je kirof je tak, preto je da, postoješ. Da, tako imaš i tekstilaca. Tekstilaca, epa kirof je tak, da, tekstilac. Imaš jedan trener ga zbori, oni Čiče Radovanović. Da, Čiče igraše, a trener ga i beše. A pa on ne ostane u Kumanovo, ti djeli drugi dan. Da. Ne živi u Kumanovo, mislim. Ne, on... I ona će, i te čoveke on je vojno lice beše. I on igraše. I on je vojno lice bio. Sa Svuksana mnogo družili sva oni. Sa Zdrijana, oni su tu družili, vojno lice. Dejan Marić, da. Da. Oni su to vreme igrali i družili. Sve gleda Simge, kad je povećam od crte posle toliko godine, pred 50 godine si igrala, a koga bi u ovoj priliku sakala da ga izdvojiš koji ti je mnogo zaslužen za sve što si postignala u životu? Najviše bi ovaj pokojena trenjera Slaveta. Luču. Da, onda ne bi jedan povlekija. On je treniraja. Mnogo je nekad teški momenti imano. U rukomet, kad si sakala možda da se odkaješ, a Slavko ti je uvijek bija da, golema podrška. Da, imaš jedan slučaj, već nešto da stavu, onda da je doma, sa moje roditelje razgovara i ja produži pada zboru. Da igram. A što si se kao da odkada ješće, bije li neki incident nešto ili nemilo nastan? Pa... Nešto si bila razočarana? Razočarana već nešto, tako da ne sam za utakmicu, uvijek sam devala golovi. Zato, to je ne. To je, ne mi je bilo stran nikad. Ja sam uvijek davala najmalko 5 golova. U strugu igram i noćem, na večer me boli zub. I sako, ne znam koji beše sa nas. I vi kad slušaj Jovanovska, kad kaže, ja 11 gola da dajem. Vika, da te boli svaki put zup, vika da davaš po 11 gola. A stojče vika, da će u boli njima, ja cijel noć nisam spala, vika. Da. Uvijek sam davala, to je. Isto ti kaže, pikre, da davala sam na pikre da daje gola. Na beka, na krivo. Asistencija si prvila, da. I na mene sam i prvile, isto, da. Centar. Centralna bek, tada je bila Savica. Savica? I Lile. I Lile, da. Da. Lile Bogunovska. Da. I one... Evo ti kaža, zboriš ga stalno, deka je jedna od najgolemih želja i ki ti bide mnogo drago i ki bideš drug čovjek srećna, zadovoljna, kad će go vidi sokovana, deka je ponovo napravljena. Pa je, zašto ga to stalno zboriš? Zašto tu smo izrasnala i tu mi je... Detstvo mi je prošlo tu sokolanu. Kako sportska sala, sve imala mogućnost, ne imalo da te zgazi nešto, auto doda, to je imalo prostor da se igraš sa to dete. I ostavili su mi puno uspomena, što sam igrala rukomet. Uspomena puno. Sokolana je uspomena na mnogo Kumanovića, na mnogo generacije. Sokolana, to isto dovoljala i drugi košar kada je igrala, Zvezda, Partizan, Igranka je imalo, to je... Matineja, da. Da, to je bilo pričujena Sokolana, u Kumanovu. Ne imalo, u Skopju su... Ne, tako stalo zatvoren tip sala ne imalo, ne imalo. Da, naša Sokolana je bila jedina unikat. Da, tu treba se da se ubo, kako što je da se samo obnovi, da se ostane... Ti ima i jedan kat za muzej koji bide tamo gore i svi ove slike koji si bide postavljeni tamo i svak ima priliku da dovede unuci, unuke i da kaže... Da, a ne da ga zeme privatnjak i ti otideš tamo u Sokolanu, nemaš pravo ti da vodiš dete da ti si... Ne, nema privatnjak, to je, mislim, da je završena rabota, sam si Sokolana na grad, i sportska sala i sve. Gradonačelnik najviše zaslužuje što obnovuje Sokolanu, da ostane uspomena i za nas, što mi je podarija, posjetijane, neka da se povtorno, da se posjetimo na naše mlade godine. Da, on se
stvarno čovjek bori, ali dobro, to je druga tema. I za kraj, koga bi se kala u priliku da pozdraviš u emisiju, imaš mnogo drugari, drugačke? Svi što su igrali rukomet, imamo golem pozdrav da bi se pozdravi i muški i ženski rukomet, bili smo drugari, društvo. I da poučuje svoji djeca da sportuje. Da sportuje. A sad kad te prašam, evo ova ta tvoja generacija, zašto ne pravite, na primjer, na svaku godinu dan kao prebakenu sredbu da se vidite, da razgovarate? Mi porano za 8. mart smo se sretnovali. A sad go prekinja sa tradicijom? Sada prekinjamo svak, kao nekoj problemi, nekoj djeca čuva, nekoj i tako. A porano smo igrali, buba organiziraše. Od nas pomlada generacije igrala je Biljana Tričković, da. Na Romca žena. Na Romca žena, da. E, one su te generacije, Slavica u sportsku salu što je tamo, da. Blagajnička li biše, ne se sjećam što biše. Krstovska Slavica. Da, e, oni, s njima smo igrali. Kaži mi, kako ti provaje penzionerski donovi? Pa, kako ti je, što vi kao Kumanovci, kako je agenda od Savajadovića? Agenda dostane, kad bila mi unuci tu i doma, krasno. Duručkujemo, prošetamo, popladne prošetamo. Svega, dobro, idemo, prošetamo do čarši, do ove. Povalja, mi smo živi Subote zdravi. Subote li tu tradiciju kumanovsku, negujete li go da ima jedna put nedeljno semejan ručak? Da. Da se vidite sa unuci, nedelju, sa sinovi? Da, u nedelju pokanemo unuci ili preko nedelju na ručak. Djeca saka, babo, tip napravite ručak, mi će dojdemo i baba napravi. Baba specijalista da, za ručak. Da, napravi. I tako je, dobro. Da svi kje 70 minuta zborimo. Nek su živi, zdravi svi i ovoj COVID da ga proteramo. Pa, mora da živimo s njega, da pravimo. Naivo, svi što saka neko sportuje, sport je najviše zdravi. Da. Sport si je zdravi. Mislim da ga kažemo puno rabote. Da. I ja se nadam da ga... A ovo je tvoje primjer koji je ostavio drugi generacije na sportisti, da. Zato što ti si primjer za mnogo golemi uspješni rezultati na ženski rukomet u Kumanovo i to se ostanuje zabeleženo. Da, zabeleženo do nas, ja i u Čaršiju, da, ja i sako u Čaršiju, kada idu, a Jovanovska, ne li igraš ti rukomet? Da, vikam da, igraš da davaš će golovi. Uvijek neko nesretne u toj vreme naše godine. Mislim, da možda da me sretne posle nekoje 30 godine kad ne me znaje. To je jedan ubav vreme koje se ustanuje usjećavanja i pa ne može da se izbriše. To je vreme beše slobodno, kada sakaš i ideš, cijelu noć možda sediš u park, niko nema da te napravi. Da. Mi smo potovali vozovi sami, bez trenera, bili su na vežbu i ne su imali neku rabotu, svadbu. Bilo je, bezbedno je bilo. Bezbedno je bilo. Početak ne biše učio jedno kombe, šta bi. Kombe ga izbedi i Vuk, šofer, biše u Kirofetak. On se saptom vozi koje povraća, a mi sa kombe pesma oro i citiraše u Koštana kuću. Koštana Vranjska, da. On obavezno to citiraše. I bilo je sa pesmu i sa... Ubovo da ideš. Sa smerak. Sa smerak da ideš, da. Hvala ti, Resimke, da si živo i zdravo. Hvala i na vas. I kad se vidimo, zdravije Bože, do godine sa kolana kad će bude gotova, pa da dođeš. A ja mislim da tako da se soberemo, Perunka, Ljubica, Stojče, ja, taj generacija. Pa jedno kazala jedna, druga, znaš koliko će je Ubovo? Da, i Mariju, da go vikamo od Mišu, Marija Romović, možda kaže. To je znaš koliko je Ubovo, da. Da se dopunujemo, da. Da, nešto, mene mi tek na ovo toj. To je. I ja baš nerak biše da se slikamo u Sokolanu, sobramo se i Savica. Do godine zdravlje Bođe kad će vidjeti da se slikate da se, cela generacija. Generacija da se slikamo. Ako i stara generacija bi što je bilo. Svi. I po nas i boje da se slikamo, da imamo jedno uspomenu, da. I da se stavi u Sokolanu. U muzejke stoji, da. Da, hvala. Da, toliko za danaska pozdrav od ovaj ugovor restoran Kumanovo, pa Kumanovska banja. Povelite, da se živi, zdravi i se najbolje.